ser que no. Decir que no. Почитувани гости, имам чест да ве поздравам од името на нашата установа, Домот на културата Кочараци. Денес имаме убав повод да ја промовираме книгата «Храната е љубов» од авторот Александар Алексов. Сите што го познавате Александар, а и за тие што не го познаваа, тој е еден од најмладите магистри во Македонија, кој што се стекнал со звање магистар по туризмолошки науки, а специализирал гастрономија. Покрај оваа книга, автор и на книгата «Традиционална исхрана» од Вовчеполскиот регион, книга за тајните на македонската традиционална кујна. «Храната е љубов»
ракопис, што го промовираме денес, е несекојдневна книга со содржина во која станува збор за храната, но храната како начин на живот, а не како преокупација. Оттаму и насловот «Храната е љубов». На храната секогаш треба да гледаме позитивно, со љубов. На храната и додаваме позитивни карактери и начинот и со начинот на нејзиното подготвување. Храната треба да ја подготвуваме со внимание, со позитивни намери, со трпение, едноставно со љубов. Подготвувањето храна не треба да представува рутинска работа. Не се готви со лутина и грижа, верувам дека сите тоа го знаете. Кога сте лути и нерасположени, не ви оди ни готвењето. Бернард Шоу ќе забележи, не постои поискрена љубов од љубовта кон храна. Храната и љубовта ни овозможуваат да ја почувствуваме и другата димензија на нашиот живот. Енергијата во храната стапува во контакт со нашето тело на повеќе нивоа, како биолошко, емоционално, ментално и духовно. Во текот на животот имаме подсвесен момент да ја поврзуваме храната со чувствата. Обичаите и славите секогаш ни се исто така поврзани со храната. Преку храната се изразуваме, покажуваме некому љубов, пријателство, благодарност. Затоа авторот во предговорот на овој ракопис, меѓу другото, ќе напише. Необично ретко, специфично, чудно и духовно инспиративно дело, синтеза помеѓу научното и уметничкото, во кохезија со психологијата и интимата, до прирачник за гастрономија и правилна исхрана. Осврт кон делото ќе направи Ангелина Илиевска, дипломиран професор по македонски јазик, извадоци ќе чита Ирена Спировска, новинар во Алфа телевизија, а на виолина ќе придружува Злате Андоновски. Извадоци од книгата «Храната е љубов». Храна. Тоа е емотивно задоволство што ги возвишува сите наши сетила. Со примамливите фигури, мириси и арома, колоритот од бои, сето тоа се преточува во вкус, наречен љубов. Храната е чин на уживање. Не може да брзате пријадењето. Така ќе се лишите од едно огромно задоволство за вас. Вистински љубител на храната е оној што за тоа посветува доволен дел од своето време. Мораме да научиме да уживаме во храната. Ако јадете брзо, вие ќе бидете заситени повеќе од оно што треба. Преадувањето е штетно за љубовта и за романтиката. Ова е особено точно за оние што се навикнати да брзаат додека јадат. Кој јаде со брзање, може еднакво да биде и избрзан љубовник. Начинот на кој јадеме е поврзан со нашата емоционална состојба за време на оброкот и има директно влијание врз ефикасноста на варењето и акумулацијата на храната. Вистинските љубители на храната можат да ја намирисаат оддалеку и неневротично да уживаат во неа. Бидете и вие вистински љубител на храната. Јадете без вина и потрудете се да прекинете без многу напор пред да се прејадете. Ценете убавината на храната што избира од природата и придонесува за подобро здравје. Ако сето она што го јадеме е растено, создадено, подготвено со љубов, тогаш тоа е храна за телото, но и за душата. Видот на храната што ја консумираме и емотивната состојба се заедно неделиви. Уживајте во вкусот на секој залак. За вистинските љубители на храната, моментот помеѓу вкусувањето и радоста е посебно доживување. Моделот на однесување кон храната го креирате единствено вие. Ниче рекол, секој треба да ја знае величината на својот стомак.
да знае колку може да земе корисни работи од тоа што го јаде. Не во смисла на внесна храна, туку во смисла на љубовно варење. Не полнете во вашето тело со лоша храна. Изградете свој собствен режим на исхрана и граници на својот љубовен ритам. Изразете ги вашите чувства со храната. Споделете ја љубовта. Како што вели една поговорка, храна од срце. Храната приготвена со љубов има можност да биде едно од најдобрите јадења што сте ги јаделе. Вистинската храна е храна од срцето, приготвена од личност што ве сака. Таа посебна тајна состојка, наречена љубов, му дава на јадењето еден посебен поинако вкус. Вкус што нема да го пронајдете во ниједен, па макар ниту во најдобриот ресторан. Храните се себе си со љубов, за да им подарите љубов на другите. Вие дарувате во таа храна великодушност. Истата безусловно ја делите со другите, со луѓето што ги сакате и се додворувате, за да освоите негово. Почитувани присутни, пред да слушнеме уште еден дел од книгата «Храната е љубов» на авторот магистар Александар Алексов, јас би сакала да му дадеме збор токму на човекот поради кој денес сме тука и поради кој храната е љубов, денеска ќе стане дел од нашите домашни библиотеки, ќе стане дел од нашето домашно четиво и ќе ни даде еден нов пристап и нова димензија на секојдневното уживање во храната. Александар, поверете. Благодарам најавено. Штогани гости, пријатели, роднини и колеги, дозволете ми да се благодарам за вашето присуство и представам слове на чест и задоволство да собравме денеска на промоција на мојата нова книга. Храната е љубов е дело кој импресионира на еден чуден и необичен начин да утрема забрите забрите во вашите срца и дедо сме ги носите на домовничкото, да ти зловодијата и неразбирливата сила на лица, издимате романтиката, заточена, кој не растени спој, да изграме за дърсината на книгата, за да ги книга цели Божда. Идеята се дадна случайно, слава во мене, беше толку силна, кога да спие и сона од зборовите, които ја ще ги запишам. Играта со зборовите, кои се раѓа некаде длабоко од лопчините, танцуваа во крветите на љубовта, среќата и интимата, издигнувајќи се над уметноста, психологијата, филозофијата, истражувајќи во природна феномена речен живот. Како резултат на тоа, сред ова уметностна хартија, која доколку одлучите да прочитате, мора да читате до крај, да заземете сериозен пристап, да затонарете екстезната симфонија на инвентивната идеја, на брилијантната загадка. Како тоа храната е љубов? Храната е љубовта е провокативен наслов, бесрамно, кој скотлива би го занимањето, но верувајте, инумирањето во ова романтична приказна за љубовта сабодливо и открива многу тајни за самата субтерфина, која ме реализира покати на романсата, разводена од една неотолива сладка материја, наречена храна, која ќе убери дека ова е навистина книга за љубовта. Во светот на изобилство за проживење, изологијата влие многу малку да се структурното избиране на храната. Нашиот однос кон храната, што сакаме, а кон што имаме аверзија, како и кога јадеме, желбите кон храната, личните преференции и вкусовите,
свидетелство за наставните. Те го откриват код на нашата идентитет, практикуват нашата култура, зборуват за религията, в която веруваме, изликуват професията, изликуват припадността. Со еден збор. Тие се нашето събедие. Храната е на основната интеракция, която имаме со надворешниот свет, на интимната. Храната само по себе е физиолошко, молитски творение, емоционалността и социалността. Бит на нашата най-силна желба, основа на нашите най-стари спомени, на най-рани относи. А лошите навики в храната сменуваат само да ход с пръсто, да решите да правите истински промени. Ова е книга за кивенатера, да вземете доактивен и превентивен пристъп в вашите животи. Разсъзна на физичка, холистички начин на живот, кивенаучи да избалансирате свестност към храната, са начинът на живот, психологията, здравието, емоциите, особност да се сконцентрирате, да обратите самодобирвата, да разбедите стресот, сектор да подавите любов. Облика опронайдете магичният свет, доки ви отвали вратите към себе, а да почнете ви цени да работите, които сега не сте знаели колко е голема незината вредност. Ова книга ќе пронајдете мотивационната филозофија на исхраната. Секој чекор направен со љубов е чекор до успехот. Никогаш не е точно да промени. Ќе видам среќен да колко ова книга поведе во текот по кој чекорат они длабоко во себе, чувствуваат големо задоволство, консумирањето здрава, природна храна, без храна за срцето. Неминомен е фактот, дека во овие страници не стекува ништо друго, освен дисциплината. Примамлени се дури и строгите совети за правилна исхрана, да се надева на медливо, безстромно ги прибавите. Се храните со љубов, правилно и здраво, значи да се биде полно со самодоволство, се сакате себе си, да ги сакате другите. Целта на ова книжевно тело е да се анализира семантичка трансформација, да се открие специфичната концептуализација меѓу храната и љубовта. Разсодносот меѓу храната и љубовта може да се трага во развој на културата, идентитетот, историјата, традицијата и семејството. Слепо верувам дека храната е нужно средство за комуникација, како кој може да ги здравиме, не до руките чувства, по суштински от дворовите. А се пишува за храната и любовта и сложена комплексност. Бате шествени злобочините на менята. Да се пройде кодот, каде потекнува таа безмисловна любов, а тој код, главокот втиснат во нашите срца, е само едно генеза на една личност, наречена мајка. Таа мајка, најбавен збор на светот, челечи во нас безусловна љубов и надеж, мудрост и верба, храброст и сила. Таа мајка е основа на сите љубовни врски во животот. Ова искрена, ова книга искрена од срце ја посветува на мојата мајка, што е една малечка светница од она што го направи таа за мене. Неке постоиш ова тајнка од зборови на клакче хартија, а која нема безрезервната подршка, љубов, верба и разбирање од моето семејство, пријателите и колегите. И благодарам вам за разбирањето и трпеливоста, кога мора да се дистанцирам и да пишувам, вашето разбирање беше мојот мотив и лан за работа. Благодарение на сите вас, произлезе оваа книга, која е навистина книга за љубовта. Патам посебна, голема благодарност до мојот менеджер и пријател, господин Владимир Костадиновски, кој е најдобриот менеджер на светот. Благодарам се за безрезервната помош и поддршка, за големиот труд, за мотивацијата, за челичењето на болгиот еланот, да успееме во оваа напорна работа.
Благодарам вас, ще еднаш на сите, што ми достоите со вашето присуство. Храната е сензуален модел на естетика, вкусови, квалитет, изглед и природа. Не делете ги овие компоненти, тие се прекрасна сензација како целина. Вкусовите и мирисите разкажуваат за нашата психологија, за образованието, културата, статусот, желбата и за имагинацијата. Мораме да навлеземе длабоко во нашата перцепција за да ги објасниме вкусовите, искуствата и желбите. Но вкусот не треба да се објаснува само метафизички. Тој представува метафора на естетиката. Да имате вкус значи да имате способност за естетските квалитети на нештата. Тој е посебен вкус на знаење, особено соодветен за уметнички дела, филозофијата на уметноста. Но смислата на вкусот, она што се случува во устата, е едно од најсигурните сетила. Тешко е да се опише вкусот, поради тоа што е помалку диференциран и помалку чувствителен отколку визијата и слухот. Сите знаеме дека постојат добра и лоша храна, во зависност од тоа како ја доживуваме. Ние треба да признаеме дека вкусовите се крајно субјективни, па и тешко објаснени. Оригиналниот естетски вкус бара специфична перцепција. Вкусовите не треба да се дебатираат, објаснуваат, разјаснуваат. Тие се различни десите. Сме ги наследиле преку гените, од мајчиното млеко, од искуствата, традицијата и ги градиме и целиот наш живот. Луѓето што имаат истенчени вкусови за добра храна, имаат истенчени и поголеми очекувања дури и од животот. Идејата за неразбивливата хармонија, судирот помеѓу идеологијата и духовната сфера, т.е. храната замена за љубов, не е неразбивлива психоанализа, туку потреба од духовна храна, а не материјална. Значи, се изразува експлицитно наспроти духовната и физичката храна. Не јадете кога сте лути, гневни или под стрес. Вашето тело ќе ја задржи способноста за да ги дигестира хемиските, но не и енергетските компоненти на храната. Луѓето се преадуваат поради здравствени проблеми. Оние што страдаат од депресија, јадат повеќе од вообичаено, само да ги пополнат празните чувства. Но преадувањето предизвикува вознемиреност и други форми на емоционални нарушувања. Коренот на проблемот најчесто го наоѓаме во емоционалната состојба во која се наоѓаме. Кога сме среќни, бараме причина да прославиме со нешто висококалорично. Кога сме гажни, јадеме од мака. Доколку сакате да воспоставите контрола на нашите навики, потребно е да воспоставите граница помеѓу чувствата и храната. Од книгата «Храната е любов».
сакала сега да ја покарам и Ангелина како промотор на книгата, да каже збор два за тоа како таа го доживеа ова дело на Александра. На пат да ве поздравам. Сега ќе ви прочитам еден дел поврзан што е напишан за книгата, најновата книга за Александар. Значи, почитувани, во вашите раце и пред вас се наоѓа најновото дело на Александар Алекстов «Храната е љубов». «Храната е љубов» е книга чиј наслов плени. Наслов кој е составен од извори кои се битни за човековото обстојување, храната која го храни човековото тело и љубовта која храни душата. Алексов ја црпи инспирацијата од изворот наречен храна, а љубовта е тој двигател што го натерал авторот да го создаде оваа прекрасно уметничко дело. Оваа книга и по наслов и по содржина се разликува од неговата претходна книга «Традиционалната исхрана во Обчеполскиот регион». «Храната е љубов» е необична, специфично духовно дело кој во себе содржи повеќе елементи која прават книгата различна, а и во тоа е незината посебност. Книгата е синтеза помеѓу научното и уметничкото во кохезија со психологијата и интимата до прирачник за гастрономија и правилна исхрана. «Храната е љубов» не е готов прирачник во кој има готови рецепти. Таа е книга во кој се опфатени се повеќе сегменти, и тоа научни, психолошки, уметнички, антрополошки истражувања. Содржината опфаќа еден приказ на влијанието на храната и љубовта како основни потреби на човековото живење. Направена е симбиоза на храната и љубовта, првата како потреба што го одржува телото, физичкото, а втората како потреба што го одржува духот, духовното. Алексов како млад истражувач успеал притворењето на книгата да ги долови сите значени елементи помеѓу храната и незиното влијание во дадени моменти од живеењето на човекот. Книгата е вид советник за тоа како треба да ја комбинираме храната и како треба да уживаме во незиното приготвување и консумирање. Книгата е пишувана со многу трпение и љубов. Посебен акцент авторот става на здравата исхрана, а незиниот извор го потенцира во традиционалните рецепти на македонската кујна. Во првата книга «Традиционалната исхрана во Обчеполскиот регион» тој успешно ќе ја долови приказната за приготвување на традиционалната храна, а потоа да ја поврзе и продолжи приказната во книгата «Храната е љубов». Храната како извор за одржување на човековото тело, Алексов ја поврзува со повеќе науки, и тоа психологијата, здравиот начин на исхрана и традиционалната исхрана. Во неа се обработуваат повеќе области. Спојот на храната и готвењето со психологијата, медицината, филозофијата даваат нов правец во човековото живење. Книгата е пишувана со емоции и чистина, спогатена со научни факти. Со оваа книга Александар даде свој придонес во обогатување на македонската литература, преселично споделувајќи ги своите знаења со читател. Се надевам дека со истиот ентузијазам во имена ги истражува, ке твори и ке промовира македонската култура. Како и што и самиот има напишано, еден од моите умилени цитати е следниот. «Храната е порака за љубов». Која пишува оваа книга во врска со поврзаността на храната со љубовта, беше исполнет со чувство дека правам нешто значено за овој свет. Не открив нешто спектакуларно, непознато за науката, зашто од давни времења храната била љубов. Овие реченици почитувани нема простор за коментар. И благодариме на Александра. За крај останува сите од срце уште еднаш да му честитаме на Александар за ова убава книга. Верувам дека сите што сте денес присутни тука со задоволство ќе ја читате и на вистина ќе уживате од првата до последната страница, затоа што како што апострофираше Ангелина, Александар книгата на вистина има напишано со многу терпение и со многу љубов. А бидејќи храната по втор пат се јави како инспирација за него, не се сомневам дека овие две книги ќе бидат само дел од низата која што Александар како автор добрава, ќе нише, ќе креира и ќе создава. Ви благодарам за вниманието и за присуството.
заедно со најубава храна, посебно со фитроелите. Како зачин, и сакам да го прашам нешто, да има начин, со ова ваша книга што прочитавме, која човек многу јаде да престане да јаде, и кој многу пие да престане да пие. Вики ви имате ани за пјано Ето убава тема за трета книга. И многу ми да би било срекни ако ја успе Александра и да те ми да направи на како да се пристане да се јади. Јас сум сигурен, ако прочитате оваа книга, натре ќе најдете загадката како да не приадувате, како да уживате во храната. Само вие почитајте ја, а потоа ќе имате ново поина во однос во храната, храната ќе биде љубов и никогаш веќе нема да приадувате. Да,
Giovanni è purane, la cosa so fa. Sonne sono zinco, domašno loženo. Kako prižiža, da? Mi se uvodili više, da je možno strana na... Kako Thank you.